Задоволна од својата работа, незадоволна од крајните ефекти. Ова е генералната оценка на председателката на Државната комисија за спречување на корупцијата Билјана Ивановска за работата на комисијата во пресрет на завршувањето на петгодишниот мандат. Мандатот им завршува за 4 месеци. Отворивме горливи теми кои што му тежат на општество, дадовме препораки како тие да се надминат. За жал, ние не сме последната институција која што е во системот, напротив, после нас има други кои што треба да ја довршат работата и тука системот попушти, така што од крајните ефекти не можам да бидам задоволна, меѓутоа, пак ќе кажам, секој е одговорен за тоа што го работи, за тоа што е наша надлежност, наша одговорност, наша работа, јас сум задоволна. Според извештаите за работата на Антикорупцијската комисија, тие од 2019-та до 2022-та година поднеле 99 иницијативи за постапување на институциите за корупција и за судир на интереси, но на една третина од нив воопшто не им било одговорено. До јавното обвинителство доставиле 30 иницијативи. По 7 обвинителството постапувало, 6 се отфрлени, една е надмината на друг начин, а на 16 воопшто не им било одговорено. До Министерството за образование, например, доставиле 3 иницијативи за корупција и сите 3 биле игнорирани. Ивановска вели дека во наредниот месец собранието треба да го започне процесот за избор на нови членови на комисијата. Сегашните членови немаат право на повторен избор. Законот предвидел доволно време, 3 месеци, и со време да се почне постапката, за да не дојде во ситуација институцијата да биде без комисија. Тоа ќе биде лош сигнал, не само за граѓаните, не само за меѓународната заедница. Овој состав на Антикорупцијската комисија во неколку наврати влезе во јавен судир и со обвинителството, и со судскиот совет, и со владини представници. Вице-премиерот Артан Груби ги обвини дека немаат ниеден успех и дека се сомнева во нивниот капацитет, а јавното обвинителство ја замрзна соработката со нив.